Велосипедист е тешко повреден во сообраќајќи што се случила вчера во 13 часот и 40 минути во кучање на магистралниот пат во Атара на населбата Оризари, кога се судреле Мерцедес управуван од АСА 52 години од Штип и велосипед управуван од БТ 65 години од населбата Оризари, Кочани. Во незгодата со тешки телесни повреди се стекнал велосипедистот БТ, кој по укажаната медицинска помош во јавната здравствена установа Кочани, поради сериозноста на повредите, бил препратен во клиничкиот центар Скопје. Увид на местото на настанот извршила екипа од полициската станица Кочани.